Ние ова година го завршуваме и сме во фаза на завршување. Се надевам дека ќе заврши позитивно и постапката за дигитални материјали, кои нема да бидат PDF формат, но за четврто, пето, шесто одделение ќе треба да бидат дигитализирани. И начинот со кој е концептирана новата концепција, мислам дека ќе даде подобри резултати во тестирање писа, што го очекуваме во наредниот период.